Здраво! Јас сум Дамјана Видическа и денеска сум тука да ви прочитам една моја песна по повод Светскиот ден на поезијата. Јас многу се израдував искрено кога Милчо ми се јави и ме замоли да бидам дел од оваа иницијатива, бидејќи претходните години кога го прославувавме токму овој празник, 21 март, имавме навика или традиција, би рекла, да се собериме сите заедно и да се споиме преку пишаниот збор, но ете, бидејќи условите се сега такви, ќе мора на некој начин тој проблем да го разрешиме и да се ослониме на поинаков начин на изразување, односно преку видео. За себе би рекла дека јас сум поет, по хоби наставник по англиски и по германски јазик. Но сепак, ете, тука лежи мојата страст во поезијата и во пишаниот збор. И со тоа би сакала денес да ви прочитам една моја песна. Пред тоа, исто така, Милчо ме праша дали ја знам формулата за како да се стане поет. Искрено, за тоа би ви рекла дека за емоцијата не постои формула. Така што се надевам дека ќе ги разберете моите емоции преку оваа песна и дека ќе ви се допадне. Да имав сестра. Да имав сестра, ќе учев да не бара многу. Зашто, нели, жена е, та не смее да биде алчна. Да имав сестра, ќе учев да не препрашува. Зашто, нели, жена е, та не смее да знае премногу. Да имав сестра, ќе ѝ купував темни партали. Зашто, нели, жена е, та не смее да покажува кожа. Да имав сестра, ќе ја советував да молчи, зашто, нели, жена е и мора да живее од ќутенката. Да имав сестра, ќе ѝ викав да е послушна, зашто, нели, жена е и само тоа така ќе најде маж. Да имав сестра, ќе ја обвинував, зашто, нели, жена е и таа си го бара. Но, за среќа, немам сестра. Но опкружена сум од туѓи сестри, подчинети од браќата свои, послушни на татковците свои. За среќа, немам сестра. Еден живот поштеден. Толку беше од мене, се надевам дека ви се допадна. Среќен 21 март, Светскиот ден на поезијата. Поздрав!